Рейтингот на власта е во слободен пат, а до изборите разликата меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ само може да се продлабочува, сметаат дел од познавачите според кои погрешните политики, наречеси секое поле, придонесуваат актуелните владеачки партии да ја имаат најмалата поддршка досега. Политичкиот аналитичар Синиша Пекевски вели дека актуелниот председател и претендент за нов мандат Стево Пендаровски може дури да не влезе во вториот круг, нешто што досега се нема случано за кандидат предложен од партија на власт. Последната анкета, мислам дека реално не ја отсликува состојбата која владе и рейтингот кој го имаат претендентите за председател на Македонија. Мислам дека водството на Силјановска е убедливо и малце е двојно, повеќе би рекол тројно пред вториот кандидат. Моето мислење е дека ќе биде тесна битка и не сум сигурен дека баш Пендаровски ќе биде кандидат кој ќе биде дел од вториот круг, туку може би да има, ајде не речам изненадување, но би можело да биде реално отсликување на состојбите и друг кандидат, дали Максим Димитриевски или Ванковска, да биде дел од вториот круг. Немногу поразлично е и со парламентарните избори со оглед на тоа што според последната анкета, коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ е во убедливо водство пред коалицијата предводена од СДСМ. Пекевски смета дека ВМРО-ДПМНЕ има сериозна можност да освои и 61 пратеник. Поред мене, ВМРО секако ќе има над 61 пратеник и се што прави СДСМ и нивната коалиција во последно време само покажува дека тој јас помеѓу нив и граѓаните се продлабочува и таа штета и усред тие гласачи ке, што порано ќе подржувале ќе се прелеат на други во други партии. Според најновата анкета 27,2% од граѓаните се изјаснили дека би гласале за ВМРО-ДПМНЕ ако изборите се одржат утре. За СДСМ би гласале само 10,7%, за ДУИ 8,7%, но веднаш зад нив е албанската опозиција со 7,7%, пошто следи движењето Знам со 5,5%, Левица со 5,3%, а за Алијансата за албанците се изјаснили 1,1% од граѓаните. На прашањето во кој политичар имате најголема доверба, повторно на врвот е Мицкоски со 25,1%, зад него Али Ахмети со 11,6%, пошто следи Максим Димитриевски со 8,9%, па Арбен Таравари со 7,9%, па дури тука и Стево Пендаровски со 7,3%, колку што има и Димитар Апасиев. Дури на седмо место е лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски со доверба од 5,6%. Анкетата на Market Vision била спроведена телефонски од 15 до 24 март 2024 година, на примерок од 1200 испитаници. Статистичката грешка е плюс-минус 3%, а интервалот на доверба изнесува 99%.